За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите прасечко печење на пикантна прженица со чадена сланина. Главицата кромид ја сечкаме на тенки резанки. Ја ставаме во правоаголна тава за печење. Прасечкиот бут од двете страни го посолуваме со хималајска сол. Го додаваме во тавата. Попрскуваме со масло за јадење. Преливаме со 200 милилитри пиво. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 2 часа на температура од 200 степени. Половина од лентите сланина ги сечкаме на ситни коцки. Ги ставаме да се пржат во тава со масло на оган. Киселите краставички ги сечкаме на тенки долгнавести парчиња. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња. Заедно со краставичките ги додаваме во тавата со запржената сланина. Црвените конзервирани пиперки ги сечкаме на тенки долгнавести парчиња. И нив ги додаваме во тавата. Откако ќе се запржат, го додаваме брашното. Мешаме со лажица за да не загори. Додаваме два ловорови листа. И доматното пире го додаваме во тавата. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Налеваме 200 милилитри вода. Макдоносот ситно го сечкаме. Го додаваме во тавата. Преостанатите ленти сланина ги сечкаме на ситни коцки. Ги ставаме во друга тава за пржење. Го додаваме преостанатиот ловоров лист. Го налеваме преостанатото пиво. Вариме десетина минути. Тавата со испеченото месо ја вадиме од рерна. Откако сланината ќе се подрастопи, ја тргаме втората тава од оган. Со лажица, пивото со коцки сланина го нанесуваме врз испечениот прасечки бут. Тавата ја враќаме во рерна. Печеме уште 1 час на температура од 180 степени. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата со прженицата од оган. Тавата со испеченото прасечко ја вадиме од рерна. На чинија за сервирање ставаме од пикантната прженица. Врз неа го сервираме прасечкото печење. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 3 часа и 15-тина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.